Здраво, здраво! Продолжуваме понатаму. Имаме две нови учителки. Здраво, учителке! Здраво, здраво. Јас сум Ивана. Здраво, јас сум Здраво. Марија. Здраво, здраво. Јас сум наставничка Маја. Повелете, наставнички. Добро утро, ученици пред малите екрани. Денеска сме тука да се дружиме, да се забавуваме. Пред се, навистина ми беше предизвик да дојдеме во ваква прекрасна училница, исполнета со различни фигури и форми. И токму поради тие форми, денешната наставна единица за прв час по математика ни започнува со наставната единица форми. Па да погледнеме една мала презентација која што навистина ќе ви помогне. Ајде! За тоа време, учениците од прво оделение нека си ги припремат тетратките, некое моливче, боички и линијар. Така е. Еве сега тука. Мислам, два пати треба. Два пати само треба. Аха, добро. Во ред. 2D форми. Најпрвин, мили ученици пред малите екрани, да се потсетиме што беа тоа 2D форми. 2D форми се форми кои што имаат висина, може да погледнеме, висина и должина. И должина. И токму поради... Може јас да помагам? Ајде, повели, Цветко. Јас ќе помагам. Така. Еве. Тие имаат две димензии и по тоа го добиле своето име, 2D форми. Дали е јасно? Висина, должина. Идеме на наредниот слајд. Ајде, два пати. Дали може да ни помогнеш, Цветко? Да. Колку форми има тука? Една, две, три, четири форми. Браво, Цветко. Да. Ученици, што мислите вие? Може ли да ја препознаете жолтата боја? Или некој може и од студиово да ја препознае? Има некој што може да ја препознае? Која форма? Форма е жолтата боја? Ова е круг. Точно, круг. Цветко, сината боја? Па, се знае, сината боја е квадрат. Квадратче, така. Црвената боја. Триаголник. Триаголник, еве го триаголникот. И зелената боја. Правоаголник. Правоаголник. Точно, браво, Цветко. Ето така. Триаголник, ученици. Триаголникот има три страни и три темиња. Една, две, три. И по тоа е добиено името триаголник. Кога сме кај триаголникот, да објасниме подетално за карактерот и елементите на триаголникот. Страните кај што се поврзуваат кај формите се нарекува теме. Еве, погледнете, теме. Имаме едно теме, две, три темиња. Една страна, две страни, три страни. Можеме тоа и да го направиме со нашите манипулативи и реквизити. Имаме тука веќе направено. Дали може да ни помогнеш, Марија? Можам. Еве, погледнете, земавме стапчиња. Еден триаголник направен од стапчиња и пластелин кој учениците можат слободно да си го направат дома. Значи, сите вие дома може да си направите, многу е лесно. И веднаш се гледаат темињата и страните на триаголникот. Три темиња и три страни. Може да земете и цевчиња, истото да го се направи со цевчиња, па и со други манипулативи кои што ги имате низ вашиот стан во овие домашни услови. Соленки, може и соленки да си земете, шпагетите од... Може. Како ќе ги споиме соленките, Цветко? Соленките со мастики за џвака. Знаев дека тоа ќе го кажеш. Па солено и благо. Да. Вкусно, а? Па, да. Да. Идеме на наредната форма. Круг. Има една страна, но, ученици, нема теме кругот. Да. И идеме со квадратче. Нешто да кажем интересно за квадратчето. Дали, ученици, се сеќавате секојдневно вие кај го сеќавате вашето квадратче? Вашето квадратче секојдневно го гледате во вашите тетратки по математика, затоа што во нив пишувате, цртате и сигурна сум дека веќе од помала возраст ја имате запознаено оваа форма. Четириаголник. Четириаголникот кај квадратот има четири страни, но сите страни се подеднакво исти. Да. Една, две, три, четири. Четири страни и четири темиња. Дали може темињата да ги изброиме, Цветко? Може. Да, ајде. Еден, едно, два, две, три, четири темиња. Да не има пет? Не. Е, добро е. Браво, браво, Цветко, браво. И идеме на последната форма. На што ни личи последнава форма? Дали може некој да ни опиши, еве вака дома, додека гледате пред малите екрани, може пред вашите родители да ја опишете или да се потрудите да ја опишете оваа форма? Мене ми личи на ТВ приемникот. Одлично. Да, на лаптопот. Така, така. На што друго? На мобилен телефон, на екранот на мобилен телефон. Така, браво, Некоја кутија за складирање. Точно, точно, но името е право аголник. Правоаголник. Правоаголникот има, ученици, четири страни, една, две, три, четири, четири темиња, едно, две, три, четири. Но што е поразлично правоаголникот од квадратот, тоа е што страните на правоаголникот не се сите исти, него две со две се еднакви. Така, горната. Две пократки и две подолги. Подолги. Дали ви беше интересно? Да. Да, да, многу интересно. Многу интересно. Токму поради тоа имаме и неколку гатанки, спремни гатанки за вас. Гатанки. Гатанки. Дали сакате гатанки? Да. Мајсторот за гатанки сум јас. Да слушнам. Четири страни, две по две исти, со линии прави и чисти. И четири агли исти. Чекај. Црташ куќа и светилник како? Чекај, може јас? Ајде. Да, да. Квадрат. Ама две по две. Не, Цветко. Ајде уште еднаш размисли. Еве го. А, правоаголник. Правоаголник. Браво, четири страни, две по две исти. Да, да. Четири исти страни имам, четири исти агли имам. Треба да ја довршам гатанката или некој можеби знае веќе? Квадрат. Точно, браво, браво. Идеме уште две гатанки. Ајде. Три агли, поврзани меѓу себе, како едро што се вее. Имам јас препознатлив лик и се викам Триаголник. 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 Браво, браво. И Сте го сретнале ли некаде триаголникот во околу нас, во природата? Па јас го гледам секојдневно. Околината. Покрај улиците. Е, да, сообраќајните знаци. Така е, оваа форма ја забележуваме на сообраќајните знаци. Кој беше овој знак, триаголникот, за? За стоп. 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 Опасност. Опасност. Така е. Така е. А кругот, дали некаде кругот сме го сретнале? Да, сонцето. Сонцето што не грее. Леле, каква енергија имаш, Светко, се почна да паѓа низ нашата училница. Кругот така, сме го сретнале и на велосипедското тркало и тротинет. Да. Да. Така е, гумите од автомобилите се кружат. Така е. Да, да, еве тука имаме. Што е ова? Копче. Така е, копче. Имаш копче на себе? Имам. Браво. И на, еве, може и да погледнеме квадратот, каде може да го сретнеме, како рамка за слика. Низ нашава училница, еве, имаме изработки во вид форма на квадрат. На квадрат, на правоаголник, друштвени игри. И сигурно учениците дома пред малите екрани имаат многу форми кои што личат на квадрат, триаголник, правоаголник и круг во своите детски соби или во својот стан. Па затоа имаат задача денеска да ги откријат кои се тие форми кои што личат во нивната, ми недостасува училница. Средина, нивната околина. Околина и да ни се јават по завршувањето на емисијата. Е, сега имаме многу интересна друштвена игра. Дали ќе ни помогнете? Играта се вика Твистер. Твистер? Да. Ајде да. Еве го твистерот пред нас. Ова овде е Цветко твистер. И Марија, повелете. Идеме. Ајде. Лева рака на зелен круг. На зелен круг. Лева рака. Таму е. Таму. Ајде. Еве. Десна нога на жолт правоаголник. Ајде, Цветко. Еве. И јас треба? И ти десна рака на син круг. Десна рака на син круг? Син. Ау. Лева рака на портокалов триаголник. Браво! Одлични сте, одлични сте. Ајде вие сега. Ајде. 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 Кажувај. Ајде. Учителке? Дали мислиш дека не можеме ние да играме? Па ние цел ден со учениците играме. Десна рака на црвено кругче. Ајде. Десна така? Рака. А лева нога на сино кругче. Еве се. Опа! Добро е. Еве мене. Браво! Браво! На крајот имаме уште една игра, но пред завршувањето имаме нешто интересно. Вака имаме еден хамер. И овој хамер ќе ни помогне да изработиме фигури од 2D форми. Ајде, прво да го најдеме големиот правоаголник. Ќе ни помогнете? Да. Да. Еве го. Еве правоаголник. Правоаголник, така е. Може да го залепиме? Да. Ајде, јас. Ајде да го закачиме. Црвениот триаголник. Големиот правоаголник да го залепиме црвениот триаголник. Точно. Над правоаголникот. Еве го. Добро. Може? Во правоаголникот да ги залепиме двете квадратчиња. Сега само. Еве се исти, потполно исти. Еве ги двете квадратчиња, ученици. Значи, триаголникот над. Така е. Вау! Вау! И во правоаголникот, во големиот правоаголник да залепиме еден помал правоаголник, кој што ќе претставува врата. Врата. Така. Е, видете, ученици, колку интересна форма ни излезе. Што е ова? Што е ова? Куќа. Куќа. Ние не само што направивме една куќичка, таа куќичка може да ни послужи и за наставна, во наставната единица како задача. Еве, на пример, ја поставувам прашање: Цветко, колку правоаголници има во куќичката? Во куќичката? Да. Има два правоаголници. Точно. А колку триаголници има во куќичката? Аха, колку? Еден. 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 Така. Еве сега мојата колешка залепи уште еден правоаголник и едно кругче и над правоаголникот кругче. Што добивме? Наликува ова? Да. Дрво. На дрвце, така. Така, ученици, вие дома во своите станови, домови, ќе си исецкате многу интересни форми, триаголници, крупчиња. Лесни се за правење, а можете од нив да направите многу нешто. Точно. Можете да И за крајот уште една мала друштвена игра, која што навистина ќе ви помогне. Може сами да ја изработите. Еве, погледнете ја. Се игра многу лесно. Се зима коцка. Погледнете, баш е интересна. Да. Гледате? Дечки, секој може да си ја направи во својот дом. Стартот почнува од тука. Си правите во разни фигури, разни форми, си правите разни форми и стигате до целта. Штом стигнете до целта, имате коцка, со коцката може да си играте и човечиња, марсовци, кои што ќе ни служат. Дали ви беше интересен часот? Сигурно им беше интересен часот. Се надевам дека ви беше интересен и ќе останете пред малите екрани. Еден, два, три, четири, пет, шест. Дечки, се гледаме понатаму со друг час, а ние може да изиграме една партија. Може. Може. Ајде, учителки, јас сум на ред. Стигнавме до формата. Ајде. Опа, број пет. Триаголник. Еден, два, три, четири, пет. Браво. Која е таа форма? Ајде, Марија. Круг. Да. Петка. Сега јас одам со ова. Ајде. Еден, два,